Во тек е асфалтирањето на три нови улици во општина Карбинци. Некои од нив асфалтен слој добиваат прв пат. За истите општината одвоила 1 милион и 500 илјади денари од сопствениот буџет. Веќе ги завршуваме и започнатите улици кои што ги започнавме пред извесен период. Имено се работи за три нови улици, две се во населено место Карбинци, кои што ќе добијат асфалт, и една улица во селото Радање. Се работи за вкупна должина од 500 метри и обезбедени средства од буџетот на општина Карбинци. Ова драстично ја менува сликата на терен, но и квалитетот на животот на тамошните жители. Добро е што ќе се направи. Како не сме задоволни? Тоа што се направи се е арно. Се е убаво. Што се направи? Не е до сега направена, па ќе биде добро. Не е од кривината ондеа навака немаше никаде. Сега по прв пат добиват? Да, те од тат навака до те, дека те до тука е, сега ќе го прават. Во оваа пролетна офанзива, градоначалникот Виктор Паунов најавува и реконструкција и изградба на нови спортски центри. Ќе има и нови спортски терени кои што ќе бидат реализирани во повеќе населени места, дел реконструкција, дел нови.